Srdjan Zakarijevski, šefot на стручниот штаб на Металург. Почеток на летните подготовки и европски искушенија и секако најава за новиот шампионат во Македонија. Па секако пред 2-3 дена ги почнавме подготовките со цел подобро да се спремиме за овие предстојни надпревари што не очекуваат во квалификациите за Лига Европа. Но секако овие надпревари нема да дадеме, ова година нема да дадеме акцент на нив, него подготовките ќе ги правиме така да се спремаме за првенството. Точно доаѓа тој период кога ќе треба да одиграме неколку пријателски надпревари, па така да овие ќе ни дојдат баш и подобри надпревари, појаки надпревари, каде што сигурно ќе сакаме и да поминеме. Нема да бараме алиби дека се подготвуваме за првенството, а да испаднеме уште од првото коло. Сигурно дека ќе сакаме да поминуваме што подолго, но акцент кажав дека ќе дадеме на подготовките за предстојната сезона, каде што сакаме што подобро да се спремиме и што по-добро да играме, што тоа во пролетниот дел на неколку надпревари го покажавме. Има одредени промени во составот, дел од фудбалерите си заминаа со истечени договори. Што очекувате од ростерот и дали посакувате уште некое засилување пред стартот на европските надпревари? Па добро, заминаа 3-4 играчи, но сигурно ќе донесеме уште едно или до две максимум засилување. Покажавме во пролетниот дел дека можеме да се надигруваме, можеме да се носиме со сите екипи во лигата, па не гледам ни причини зашто би драстично минувале во екипата. Кажав дека до едно, до две максимално засилување би дошле добро во екипата и тоа ќе го направиме. Покусиот престој во Скопје, се селите во Охрид на подготовка? Да, од 20 до 27 сме во Охрид, каде што на 27 ќе одиграме и еден надпревар со Тетес, кој што ќе биде како увертира на оној надпревар што не чека на четврти во квалификациите, и секако во Охрид ќе ги дознаеме и противникот на 24-ти, ќе ги дознаеме и противникот што не очекува за првото квалификацијско коло. Каков противник посакувате? Па, сите противници, мислам, без разлика на името, се штом се во првото квалификацијско коло, се тука некаде. Кажав дека ние идеме да се надигруваме, сакаме да играме фудбал, па што биде, нека биде. Резултатот ќе покаже дали сме ние по-квалитетен тим од нив или не. Фала и многу среќа. Фала.